Масар Омерагич ја доби довербата од делегатите на редовното изборно собрание на Фудбалската федерација на Македонија. Во следните 4 години, односно до 2029-та, ќе биде на чело на македонскиот фудбал. Не сме овде само да зборуваме за проблемите од минатото, туку да погледнеме напред кон новата визија и стратегија за македонскиот фудбал. Фудбалската федерација на Македонија има обврска да постави јасен правец, да создаде систем кој ќе гарантира долгорочен развој и да ја врати довербата кај сите што се дел од овој спорт. Како стратегија за развој наведе три области во кои мора да се работи како што треба за да се постигне успех. Младински категории како столп на идните успеси, современа инфраструктура која ќе овозможи на фудбалерите да напредуваат и федерација која ќе работи транспарентно, професионално и во интерес на фудбалот. Работиме на нова генерална стратегија, план за иднината. Без силни млади категории нема иднина. Ќе вложуваме во подобри услови за тренинг, селекција на таленти и едукација на тренери. Нашата цел е да создадеме млади фудбалери кои повторно ќе бидат конкурентни во европските квалификации. Во таа насока, една од битните работи е создавањето на скаутинг систем во рамки на нашата федерација која ќе има единствена цел македонските таленти од странство да имаат еден избор, а тоа е дресот на Македонија. На почетокот на собранието, Омерагич откри дека ја затекнал ФФМ со минус од 1 милион евра, но сепак порача дека ќе има финансиска стабилност и транспарентност. Најави финансиска и стручна помош за клубовите, унапредување на меѓучовечките односи и професионалноста. Инаку Омерагич го наследи Мухамед Сејдини, откако на вонредно собрание во декември минатата година беше избран за претседател на ФФМ. Сега и на редовното собрание доби мандат да ја предводи федерацијата до 2029 година.